Почнаа уписите на идните правачиња во основно образование. Од Одделението за јавни дејности Кочани и од училиштата ги повикаа сите правачиња родени 2012 година да се јават за упис по претходно добиена покана. Иако на список се поголем број, сепак во петте основни училишта во Кочани годинава се очекува во прво одделение да се запишат околу 300 правачиња. Според Законот за основно образование, член 46, учениците се запишуваат во училиште, се запишуваат од 1 мај до 31 мај секоја година. Оваа година треба да бидат запишани учениците кои што се родени во 2012 година. Меѓутоа, можност за запишување имаат и учениците кои што се родени во јануари 2013 година, доколку нивните родители сметаат дека децата им се стасани за училиште, дека имаат можност пред време да бидат запишани, меѓутоа ќе мора да се јават сами во училиштата, да бидат оценети од педагошко-психолошката служба и доколку сите се согласни на тоа, ќе можат да бидат запишани во училиште. Оваа година, според регистерот кој што го има МВР за општина Кочани, има околу 425 можности за запишување на учениците, меѓутоа праксата покажува, како и досега, дека голем дел од тие ученици не се наоѓаат во општина Кочани и очекуваме да бидат запишани околу 300 ученици. Ги повикуваме сите кои што се родени во тој период, значи во 2012 година, деца, нивните родители, доколку не добијат покана, да се јават до најблиското нивно училиште, што значи дека, освен што треба сите да добијат покана, оние кои што нема да добијат покана, а се родени 2012 година, веднаш да се јават до најблиското училиште како би можеле да отпочнат со нивното образование. Инаку, од училиштата и од Одделението за јавни дејности од општина Кочани информираат дека и оваа година Кочани не е влезен во пилот проектот на Министерството за образование за нова програма, така што и годинава учениците останува да учат по старата наставна програма. Училиштата се подготвени за прием на нови ученици, а секое дете кога ќе дојде за упис ќе биде тестирано од педагог, психолог и наставник, со цел да се види подготвеноста на идниот ученик за поаѓање во прво одделение.